Комбинирај и движи се е темата на овогодишната Европска недела на мобилност, во која учествуваат над 2500 градови од Европа и светот. Градот Скопје неделава нуди низа активности посветени на алтернативното и одржливо движење, а вниманието е насочено и кон велосипедистите. Во рамки на одбележувањето на Европската недела на мобилност е планирано инсталирање станици за сервис на велосипеди кај железничка станица и на кејот на Вардар кај скејт паркот, презентирање на активности за животната средина, конференции и разни активности. Целта на Европската недела на мобилност, која во Скопје започна со велопикник и велоекспо, е промоција на алтернативните видови транспорт и комбинирање на одржливите начини на превоз до саканата дестинација. Водно е одбрано како локација за овој прв настан од причина што во изминатиот период е направено најмногу за намалување на бројот на возила за време на викендите и државните празници. Средствата собрани од наплатата на паркирањето на паркинзите на Средно Водно и во Нерези ќе се трошат за одржување на парк Шумата Водна. Од воведувањето на наплатата на овие два паркинга досега собрани се нешто повеќе од 11.000 евра.